Денес во Штип започна последната фаза од реконструкцијата на трите улици во населбата Автокоманда, поставувањето на асфалтот. Целиот проект е инвестиција на Министерството за транспорт и врски во висина од над 470.000 евра, додека Општина Штип работеше на промена на подземната инсталација. Она кое што сакам да го истакнам е тоа за кое што имаме и дописи и преписки заедно со нашата проектна единица од Министерството и надзорниот орган, е дека првиот тајминг кога беше определен за асфалтирање на овие улици, согласно техничките процедури и временските услови, беше 8.2., кога се направи испитување на тампонскиот слој и кога сѐ уште се забележуваше мрзнење на тампонскиот слој и многу ниски температури за да се изврши асфалтирање, со што надзорниот орган не даде зелено светло за асфалтирање на овие улици. Според министерот Бочварски, Министерството за транспорт и врски е најголемиот инвеститор во општините, вклучително и во Штип. Од буџетот кој што сме го испланирале, ние работиме на изградбата на браната на река Отиња, која што е со вредност од преку 5 милиони евра, децениска желба на штипјани, за која што се зафативме да влеземе и да го реализираме овој проект. Транзитот на градот од Кампус 4 до кружниот тек кај Алумина беше проект кој што го реализиравме преку централната влада. Инаку, крајниот рок за завршување на улиците во Автокоманда е јуни годинава, а дополнително Министерството има рок од една година за евентуални исправки. Министерот Бочварски најави исто темпо на инвестиции и активности во сите општини во државата, како и во источниот регион.